Матурантите на испит. Од денес започна екстерното тестирање во државата, кое ќе се реализира до петок за учениците од завршните години во средното образование. Во оваа фаза процесот на екстерна проверка на постигањата на знаењата на учениците ќе опфати вкупно 19.931 ученик во државата, кои ќе бидат тестирани по 1662 предмети, за кои беа генерирани и јавно достапни 85.000 прашања. Значи, во средноопштинското училиште Коне Лехтенин, денеска прв ден од екстерно оценување на завршните години, трета и четврта година. Значи, имаме и тригодишно и четиригодишно образование, вкупно 138 ученика беа распоредени во два периода. Значи, првиот период започна во 9:30, вториот период во 11 часот. Тестирањето се одвиваше во најдобар ред. Имавме неколку ученици отсутни кои понатаму, значи, ќе одат во другиот термин кој е предвиден за ученици кои се отсутни. Среда им е слободен ден, полагаат 131 ученик. Едниот ден полагаат 65, другиот ден 66 ученика. Првиот ден се тече нормално, немаме никакви проблеми, во три термини се полага. За дел од матурантите, двосмислени прашања го одбележаа стартот на овогодишното екстерно тестирање. Едноставно беше ако знаеш прашањето, ама ако шемата издаде, па треба да знаеш кои елементи од таа шема се користат, па по прашањата барем ги знаев, познати им биле, па би требало тројка. Оти има многу у учебникот што ги имаме шеми, а што немаме ги у прашањето и обратното, па оти немаме учебник по предметот. Да, професорката мораше материјали посебни да ние да се најдеме. На првиот ден од полагањето екстерни тестови, матурантите во цела држава кои се дел од процесот чекаа речиси 2 часа додека да започнат да полагаат. Меѓутоа, техничкиот проблем подоцна беше решен. Инаку, матурантите полагаат екстерни тестови сега, бидејќи во јуни треба да полагаат државна матура која е услов за упис на факултет. Останатите ученици во основното и средното образование ќе полагаат екстерни тестови кон крајот на претстојната учебна година.